Изборите во недела беа најнерегуларните избори во историјата на независна Македонија. Тоа го потврдуваат фото и видео материјалите, кои секојдневно ги објавуваат медиумите, од кои јасно се гледа како бил вршен изборниот криминал од страна на СДС. Медиумите на албански јазик вчера објавија фотографии, од кои се гледа како во одредени избирачки места низ државата се повредува тајноста на гласањето. Ова, почитувани граѓани, е недозволиво и надвор од законот. За вакви законски прекршувања казната затвор е најмалку 3 години. Гласањето се врши лично и истото е тајно. Овие лица на фотографиите кои гласаа во групи, но и членовите на избирачкиот одбор кои го дозволија истото, директно го прекршуваат изборниот законник. Имено, член 173 став 1 од изборниот законник вели: гласањето се врши во затворена просторија која ги исполнува условите за остварување на лично, слободно и тајно гласање на избирачите. За прекршување на член 173 од изборниот законник следува санкција според член 163 став 1 од КЗ, со што е предвидена казна затвор од најмалку 3 години за лицата кои ја повредуваат тајноста на гласањето. Ова сериозно кривично дело, за кое медиумите објавија фотоматеријал, но нема реакција од МВР и јавното обвинителство. Институциите молчат и не реагираат пред очевидниот криминал на власта, како и што не реагираа и во одредени други случаеви објавени во медиумите, а кои индицираа на тежок изборен криминал, а сето тоа фото и видео документирано. МВР и надлежните институции не реагираат и со тоа го легитимираат изборниот криминал на СДС. ВМРО ДПМН уште еднаш ги повикува ОПСЕ и ОДИХР да не замолчуваат пред ваков очигледен изборен криминал. Почитувани, од ден во ден станува се појасно дека е извршен тежок изборен фалсификат под заштита на власта. СДС на изборите од првиот круг ја погреба демократијата и правната држава. ВМРО ДПМН уште еднаш ги подсетува сите оние кои охрабрени од моменталната власт вршат изборен и секаков друг вид на криминал, со мисла дека нема да одговараат за своите криминали, дека со враќање на демократијата и владење на правото во Република Македонија ќе одговараат согласно закон, а од казната нема да избега никој. Ви благодарам.